Ова е дел од најновиот видеозапис на Марија Груевска за песната Горам цела, односно Горим сва, песната таа имено ја испеа на српски. Промоцијата на песната Марија ја одржа пред верните фанови во Битола, а потоа и во Скопје. За промоцијата во офицерскиот дом во Битола таа истакна. Идејата е од неколку причини пред се офицерскиот дом располага со најубавиот простор за ваква намена, потоа во него дише историјата на Битола и најмного од се затоа што е еден од неколкуте најпрепознатливи објекти на градот. За песната беше задолжен Зоран Груевски, за видеозаписот беше задолжено Генерал Филм Студио на чело со Дарио Јанковиќ, сценариот е на Душко Груевски и сценографијата на Зоран Николовски. Видеото е снимано во Битолскиот народен театар, во хотел Буши, во председателскиот апартман и има делови снимани со макета, филмска камера и хрома. Таа пред се заблагодари на сите оние со кои соработуваше за спотот. Сакам исто така да се заблагодарам на сите оние кои ни помогна да се представиме со нешто поинакво, посебно во звездите на Гранд и како и многу други овде да се пласираме во финалето на тоа истото шоу. Сакам да започнам со представување на членовите на дел од песната, нели? Иста да е снимена во Хамбург под раководство на Зоран Груевски, кој воедно е и мој чичко и е вечерва тука специјално за нас дојде од Хамбург. Битолчанката публиката ја памети по нејзиното учество во регионалното музичко шоу Звездите на Гранд. Во ова музичко шоу настапиле бројни учесници и ретко кога некој би можел да ја изненади јавноста со нешто сосема различно или да ги шокира членовите на жири комисијата, но нашата учесничка токму тоа го направи. Груевско што од самиот почеток на учество во ова шоу ја имаше титулата за најекстравагантен учесник. Фановите се сеќаваат и на нејзините настапи во X Factor и на иста адреса како и Макфест. За соработката со Марија, режисерот на видеозаписот Дарио Јанковиќ истакна. 4 години се сретаме кај мене во студио и правиме мое да снимаме спот. Она не беше уште на Звезда Гранда. Синот иде Марија на Звезда Гранда. Он е таму, ги растури парта, напре сите работи, се врати телефонот. Да снимаме спотот, ајде Марија да го снимаме. Нели? Да, после 4 години. И така дојде нели идеја за испот да се работи. Дојде Марија нели со нејзини идеи, со таткото нејзи, нели, со зборевме. Ајде да правиме вака, па седнавме и едно време викаме, дај Марија да правиме нешто ново, нешто поинако, нешто што не е направено. Дај да не се копираме нешто. И испадна нели таа така ситуација. После нели со Зоран се познаваме, господинот Зоран се познаваме долги години сценографот. Ја викам Зоки, имаме таква и таква идеја, дали ќе влезиш со нас во проектот, одма викам Легува. На промоцијата беа присутни многобројни нејзини пријатели и поддржувачи. Груевска сцените ги снимаше со нејзиниот вереник Синиша Стојановски, кој воедно беше и нејзина најголема поддршка додека се надпреваруваше во Звездите на Гранд. За следните планови после промоцијата, таа ни изјави дека припрема песна за конкурс на Евровизија, потоа уште најмалку 3 авторски нумери, секако со можност за видеозаписи. За крај, уште еден мал дел од песната «Горам цела».